ниедна демократска борба не е линеарна. Тие се циклични, така што нешто што, не знам, некаков демократски развој не е еднаш за секогаш направен. Еве, гледаме како овие работи кружат. Мислам дека во овој момент глобално ја живееме кризата на еден режим, навистина, вака теоретски како се нарекува, кризата на неолиберализмот. Она за што мене ми е жал е што десницата во оваа криза, во овој бришан простор кој што се појавува, влета спремна, спремна со свој хоризонт. Трамп ваков или таков, тој има некаква стратегија. Десницата има стратегија. Ужасно сум разочаран од левицата во овој момент. Глобално, а и кај нас. Левицата е како некоја повредена персона, седи, се бави сама со себе, уште повеќе се дели. И Апасиев и социјалдемократија, цел еден спектар од левица. Па еве, можеме да ја спуштиме дебатата и тука во Македонија. Ние, па и во Србија, ние не гледаме можност за некакво окрупнување на левицата. Тие се бават едни со други. Па имаш автентични левичари, NGO левичари, социјалдемократи. Мислам дека таа една невозможност да се види подалеку од својот нос, подалеку од својот двор, да се разбере моментумот, дека во момент кога еден систем е во криза, во тој бришан простор, е момент на цртање на политички хоризонт. Не покажавме капацитет да го нацртаме, ама од друга страна, и затоа не сум толку безнадежна, кризата е секогаш можност. И овие работи ја будат левицата и јас се надевам дека ќе следи одговор.